Шефот на државата Стево Пендаровски утре официјално ќе му го врачи мандатот на Димитар Ковачевски за состав на новата влада, откако вчера ја доби поддршката од највисокото тело на СДСМ. Со ова практично ќе почнат да течат уставните рокови за нејзино составување и изгласување во собранието. Спикерот Талат Џафери верува дека мандатарот нема да го чека последниот рок. Програмата и предлог министерскиот состав ги очекува околу 11 јануари, а 5 дена подоцна да се одржи седницата на која ќе се изгласа новата влада. Се надевам дека мандатарот нема да оди во крајните рокови, имајќи и предвид сите преговарања што се направи непредходно. Очекувам сега некаде 10-11 да добивам предлог состав на влада и програма. И врз основа на консултации со пратеничките групи кои што се во собранието, да се определи датум за одржување седница. Најверојатно тоа ќе биде 15-16 јануари. Во однос на барањето на ВМРО-ДПМН за пратенички прашања кое вчера го поднесе до законодавниот дом, Џафери кажа дека нема да го прифати. Барањето е беспредметно и мислам дека истото ќе биде вратено со ово образложение. Затоа што, како што кажавме, впрочем, владата е во оставка и мандатот на владините представници е престанат. На годишното обраќање со осврт на работата на собранието во 2021 година, Џафери рече дека ограничувачките услови, предизвикани од ковид пандемијата, не биле пречка собранието да работи ефикасно.